Еве алтернатива на Европска Унија, да си побараме од Соединетите Американски Држави да не направат Панама, нивниот модел да го земеме. Зошто да не? И ќе ни биде супер. Ни Европска Унија, ни Бугари, ни Мугари, ништо. ЕУ не не сака, нашиве БРИКС нејќат, шлап, Соединета Американска Држава ќе бидеме. Трамп, ја гарантирам дека на такви идеи ќе рече бидеме, ама види, Македонија ќе биде драј порт за сите амерички производи. Карго аеродромот Штип и од тука ќе се увезува амерички Форд, Шеви, GM, Крайслери, Мајслери, пример сега зборам. Офшор ќе го направиме Бардовци. Кој, кажи ми, територијални претензии према Македонија, кој ќе има, брат? Ќе речат, абе, луѓе, си го заборавивте ова, Пиринскиот ваш дел е. Дај земете го и ова. Егејско, па тоа пристаништето ваше. Абе, зашто сте го оставиле тука? Земете си ова. Кој го зедоше? Кој? И вака му го отвараш капакот. Гледаш кој го овде? Е, кој чив? Твое, бе, твое, важи. Тогаш ќе не викаат State of Macedonia. As a part of the United States of America. Пасош, шлак, здраво, пасошот. Каква ми е таблицата, кога ќе ги прашаш на грчка граница? Ај, ако сакаш да чисти ја таблица, ама се. Yes, make Macedonia great again. Of course, yes. Елон Маск да ни дај канти за ѓубре да му правиме за SpaceX, доволно ќе. Толку е. Едно погонче Илон Маск, едно погонче Lockheed Martin, едно погонче, не знам, Ford и готово. Наместо Google у Даблин, Ирска да биде, зашто да не биде у Европа? Така се носи Apple, Microsoft, Facebook, ете.